Локацијата од каде во сабота треба да почне изградбата на коридорот 8, од владата не ја откриваат. Каде ќе се означи стартот на првата автопатска делница, тврдеше дека не знае и министерот за економија Крешник Бектеши. Ќе проверам со кабинетот како ми е агендата и ако треба дополнително ќе ви информирам. Пошто не ја знам агендата, да бидам искан, за сабота. Според предходните најави, градежните работи за коридорот 8 треба да стартуваат сабота, а на 12 мај за коридорот 10Д. За владата ова е историски проект, за опозицијата историски грабеж и должничко робство. Колку работници ќе бидат домашни, а колку странци? Е уште едно прашање околу кое ги судрија аргументите. Од опозицијата очекуваат македонските работници да бидат максимум 30%, но и коридорите да чинат, речиси, двојно повеќе од најавените 1.300.000 евра. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ тврди и дека во случај на грешка во проектот ќе плаќаат граѓаните. Компанијата изведувач ќе проектира, а вие, граѓаните, ќе го плаќате тоа што ќе биде погрешно преку јавното претпријатие за државни патишта. И во периодот кој што ќе следи, ќе отвараме од оваа верзија на договор, која што според нас ја има доставено свиркач и вели дека е таа верзијата која што е подпишена, ќе отвараме и други детали во јавноста и ќе се занимаваме и со цените, но и со оние цени кои што во договорот се ставени како ТБД. To be defined, односно допрва ќе се дефинираат. Мицкоски вчера објави дека власта прифатила во договорот при евентуален спор да не важи македонското законодавство, туку она на Англија и Велс. Многу прашања и дилеми во јавноста се поврзани со изградбата на коридорите, но останаа засега неодговорени поради тајноста на договорот со Бехтел и НК.